Иначе многу сакам јазици, јас странски јазици обожавам, посебно женски ако се. Не, омилен јазик ми е шведски, на пример. Не знам дали имате слушнато нешто на шведски. Значи, за мене шведски отприлика вака звучи. Хип ја онта фруле, та ги ја онта фрекале, ката хита онта хека. Господи, кој ќе го слушам како мармалад да му се топи во муцето, она фрекале. Си викам, овие пијани кои ќе се како звучат, бе, ко ретардиран папагал на екстази. На пример, англиски кој ќе зборвиш, то си имат еден авторитет. Да, поетично нешто ако кажиш на англиски би звучело отприлика вака. Oh, your eyes are marvelous, shining on the bright moonlight. Your breath is so touchy that makes my nipples shiver in the night. Замисли истото на шведски. Хип ја онта фруле. Таки ја онта хик. Та ха. Make your nipple stick. На дански не знам дали знае. Значи, кој ќе одам во странство, прво што учам, првите два-три збора се пцовки и како се порачвит пиво. Она, општа култура. Пиво на дански, дали знаете како се вика? Ul. Толку практично. Кој ќе појш во баров, гужва, гледаш и оттаму. Шо сакаш ти за пиење? Ul. И овие зад тебе, вие? Ul, ul, ul. Ul, ul, ul. Преубо. Да. Значи, за пиво било ul, а за езеро ul. Демек големо. А за река мала å. Овие по доживљај му дават имиња на работиве. Демек го гледаш Охридско езеро и викаш: "У, у, у." Шо ќе пиеш? Значи мало. А, големо, добро. И на враќање цапиш в река и вика: "О."